Добар ден, почитувани гледачи, вие следите контактната емисија Очи во очи на телевизија 24. Денес го имаме завршното за ова работна недела издание на емисијата, па како што е редот, имаме слободна тема на дискусија, сума сумарум на се што оваа недела ни беше релевантно и важно. Исто така може да предложите и своја тема која ние ќе разгледаме за евентуално наредно издание на емисијата. Секако, вашиот став и вашите предлози се важни во нашата работа. Ја отвараме емисијата со првата тема. Дали еден меѓународен договор може да се суспендира со така наречен домашен закон? Ова е главното прашање, откако во собранието не се најде решение, односно не помина предлог законот на ВМРО-ДПМН да се продолжи важноста на старите пасоши со името Република Македонија до крајот на 2024 година. Пратениците од владеачкото мнозинство не прифати измените на законот за патните исправи да бидат ставени на дневен ред на седницата, сметајќи дека се спротивни на Уставот и на подпишаниот меѓународен договор со Грција. Изгледа дека прекршување на уставно загарантирано право на граѓанинот на слободно движење, односно слободата на движење која што е утврдена во членот 27 од Уставот, не може да е над членот 118 од Уставот во смисла на тоа дека меѓународните договори се дел од внатрешниот правен промет и фактички не може да се менува со друг закон. Дали ова можеше да биде потенцијално решение за сите оние кои што се уште не можат да ги добијат своите патни исправи, па нивните планови, било тоа дали се за работа, за туризам, за патување, за одмор и рекреација, било што, се променети, ќе бидат променети до догледно време, или сепак овој предлог се знаеше однапред дека не може да биде усвоен, па беше попусто направен. Со ова отвараме денешната дискусија. Дали веќе имаме и прв гледач на линија? Добар ден. Ало, добар ден. Повелете, во програма сте. Видете, валиден меѓународен договор, издржан договор, кога ќе има некој проблем, може да се раскини. Нека не играат играчки овие да го плашат народов. А овај договор со Грција и со Бугарија, тоа е фалш, фалсификат. Како не може да се раскини? Како не може? Кога референдумот е неуспешен, кога собранието не го изгласа, како може да биде валиден тој договор? И на тоа на грците и на бугарите им одговара. Им одговара и на издајниците наши. Кој на колку пари има претурено, Бог знае што е направено. Тие што е издава држава да се притворат, ќе признаат што направиле. Затоа што ти државата растуриш да ја урнебисаш. То не е играчка, то не е ситница. Па видете тоа и челникот што се колнеше во деца, во се дома што штима. Па ја така да се заколнам и нешто да се случи, ја сам ќе излезам на плошат и ќе се обесам. Ќе се обесам и ќе го повикам цел народ да ме гледа како се бесам. Зошто? Затоа што сум намерно згрешил. А овој чути како невеста некоја не се појавува. И околу него тие уште роварат. Да се застрама што е права тоа на државава. Тие сега треба да излезат да речат, се извинуваме погрешиле, договорот да се прекини и да си почнеме самостално да си работуваме, да не сме зависни од никого. Со цел свет може да се работуваме. Добро, ви благодарам за вашето јавување. Сепак, дали току така може да се раскине меѓународен договор? Ова не е обичен договор, си подвлекува многу други правни акти, но затоа може би ќе позборуваме со наредниот гледач. Добар ден. Ало. Повелете, ве слушаме. Почитувана водителке, добар ден, Дина од Скопје. Добар ден и на вас, повелете. Ми трета ви гласов, затоа што слободната тема ја прифаќам, али со грч во мојава душа за сето она што се случи во Прилеп.
трагедија невидена. И тоа пазете од врстниција. Да другото дете биде избодено со нож до смрт, ја не знам кој е тоа чувство. И тоа, за да биде болката, а и иронија во сето тоа, се случило до културен дом на, мислам да кажеше Марко Цепенков, не? И сега ја се прашувам, дали тие две дечиња, едно покойното и ова другото, дали знаеле за Блаже Колевски, нели? Дали Милошовски, пратеникот малку им објаснил. Нема да бидам иронично. Трагедија навидена. Министерот за внатрешни работи, брадестиот адвокат, нали, прв полицајец, нека се завземе малку. Две убиства има во рок од недела дена. Банка опљачкана. Тепачки во училишни дворови, по улици и во автобуси. Трагедија невидена. А он со што се преокупира, да ми простите, од она што читам, вецинја ќе реновирал во МВР и ќе правил прерасподелба на доброволци за пасошиве. И оној пат кажам, ако има потреба да интервенираш по улици, а еве потреба, кај ти се доброволците? Па дури ќе ги наградува. Трамота, беда невидена. Беда и тоа каква. Трагедија, и ја мислам, топава ќе настапат нашиве црнила. Јас сум голем песим. Благодарам за вашето јавување. Токму така во дневните вести низ државата црната хроника се повеќе и повеќе надвладува. Помеѓу новините за различен тип на насилство и нарушување на јавниот ред и безбедност, се почесто гледаме дека се појавуваат новости за дела сторени од малолетници. Имавме и пред некоја недела таков случај. Едни со други физички се напаѓаат, пресметките продолжуваат вербално на социјалните мрежи, а веќе со мобилните телефони секој може да биде сведок на ваквото недолично во најмала рака однесување. Еве се чини дека денеска сето тоа кулминираше со трагичната вест за смртта на уште едно 14 годишно момче од Прилеп, и тоа трагедијата да биде уште поголема. Делото ете сторено од еден малолетник и уште еден млад човек, само 21 година. Што прави општеството по ова прашање? Ви имаме врсничко насилство, што за многу не представува некој особен проблем, бидејќи вела дека на еден или на друг начин пресметки помеѓу соученици од секогаш имало, но мала е границата од тоа врсничко насилство да премине во насилна младина, а се чини дека се повеќе и повеќе нашата младина, за жал, станува насилна. Кои се причините за тоа, како што реков, што прави општеството, но и што правиме ние дома, бидејќи се почнува од семејството. Огромна разлика има овие години помеѓу нивото на гнев, агресија, невоспитаност кај младината. Еве, гледаме како се тоа кулминира на еден многу трагичен начин. Па еве, една од темите која што може да разговараме денес, кај ја почна гледачот, е како општеството да се справи со ова насилна младина, бидејќи малолетниците, како и сите оние кои што некогаш биле на таа возраст, им треба помош, некој пат, поддршка, им треба да се покажат вистински правилни примери. Но еве како што гледачот напомена, какви примери може тоа да се, кога исто така имаме се повеќе вести за некое така наречено прегрупирање на македонското подземје, еве грабежи, подпалувања, убиства, со какви примери, со што во дневните вести да им покажеме позитивен пример на младите. Одиме со наредниот гледач. Добар ден. Добар ден. Повелете. Благодарам. Па во денешно време невестите не треба да не чутат, а и не треба да чутат. Ете, од тука и ова, што превзема обшеството и што ние како дома, и домашно воспитување.
Ето, тоа е чутење. И сега, ако ние дома не воспитаме то детето што сме си го создале, значи ние така се однесуваме во институциите кај што сме вработени. Затоа што во тие институции работат граѓани на ова наше општество. И затоа таква ни ситуацијата каква што е. И сега, јас сум, пак ќе кажам, револтирана. Како некој во моја име може да каже кај јас сум затворена во собствената држава? Јас немам пасош повеќе од 10 години. Ниту имам намера да извадам во наредниве времени на 2 години, а натака здравие. И сега, кој си дозволи, политичар, новинар, министер или ево, кој сака нека биде? Како може да си дозволи во моја име да каже кај јас сум заробена? Ма јас не сум заробена. Јас не сакам, немам потреба, еве. Ви кажав, одреден период немам потреба од пасош. Зошто мене и мојот сопруг и уште 50 души можам да ви набрав, не ставаат во тој 600.000 или колку ли се таму. Биле заробени во државата. Секој нека се избори во своје име и во податоците што ги има. Никој во Министерството за внатрешни работи не може да знае дали јас имам потреба од пасош, дали сакам да извадам или не. Па да ме става во овој список или во овој список. Јас сум живо существо. Не сум зрно граб да ме бројат. Срамно од политичарите прво, а второ од новинарите. Многу новинари подлегнуваат на партиско влијание, па зборуваат недолично. Такви новинари не треба да бидат новинари. Нека одат во партија, нека делат политика по оние што не разбираат ништо. Значи, на вистина катастрофа. Јас 2019 година вадев лична карта. Повеќе од 2 месеци чекав. Тогаш. И на крајот бе избришано од списокот за гласање за председател. Ви благодарам за вашето јавување. Сепак мислам дека таа бројка укажуваше на оние граѓани кои што подале барање за нов пасош, тоа што вие немате и не сте извадиле, сепак станува збор за вашен личен избор, за ваш личен избор се извинувам. А доколку некој подал, но се барање, но се уште не може да го добие пасошот, како што, нели, напоменав на почетокот, тоа подразбира и многу измени во своите лични планови, било за што да ви треба, и ве дури да е за лекување во странство, сепак ви треба пасош, а со тој капацитет кој што се прават пасошите, сепак на некој начин, или како сакате наречете го, но кога не може да го остварите вашето право за слободно движење, тоа на некој начин значи дека сте заробени во државата, бидејќи такво уставно право на слободно движење имате вие, доколку не сакате да го искористите тоа право, односно не сакате да излегувате надвор од државата, секако тоа не се однесува на вас. Одиме со наредниот гледач, добар ден. Добар ден. Повелете. Ја нешто сакам за комунтирана врска со... Имаше пред некој ден, вчера ли, изјава на министерот со овој новиот за вратнични работи. Мислим дека тој е правник, адвокат. Ја не знам, он како законите може да ги не знае од ствари, не ги знае. Како меѓународен договор може да се раскине, кад пред договор е заверен, редификуван во Европската унија и се тоа. Тоа е меѓународен договор. Кај може он тука на телевизија, ја изгледувам на алто и кажу дека тој договор требало да се собрани, да се укине. Тоа е меѓународен договор, не може да се кине. Не знам, он е правник, ама не ги разбира работи. И сакам да кажам исто за овие сега што се овие кандидатите за председатели, ако може па збора да кажем. Секако повелете. И што е овие што се предложени од партиите, од ВМРО, например, ова Гордана Далкова, па она може да е стручен како професора, иначе она нема меѓународно некако влијание, плюс она ќе биде председател само на ВМРО, нема да биде председател на сите по нивното понашање, по нивните политики што ги има. И она ќе биде изолирана од цела Европа, ќе биде. Еве, например, прво, еве, Европската унија нема ги едноставно, не да ги неќе. Исто и од Калето ги не сакат ви во мрдо. И се он од која ќе биде поддржен, со која ќе се работува? Ја не знам и тука ќе стават партиски само за ВМРО да биде.
Мислим дека тоа дека нема да има, мислим, успех она никако да дојде на власт. И тешко, ако дојде на власт, тешко ќе биде за Македонија. Мислим дека таа политика што ја воде ВМРО не воде никаде. Ви благодарам за вашето јавување. Нова потенцијална тема, дали сметате дека е неодговорно тврдењето на некои политичари дека ваков меѓународно ратификуван договор туку така може да се раскине, сепак многу дополнителни договори, многу нови иницијативи од образование па се до одбрана се направени, се подпишани токму поради овој договор со Грција. Еве, например, дали ако туку така се раскине договорот, ние ќе можеме и понатаму да сме во НАТО, што со нашата безбедност ако не сме во НАТО. И ова само укажува на тоа колко е длабоко имплементиран и вкоренет овој договор во сите сегменти на нашето општество, па тврдењето дека туку така може да се раскине, може би и не е соодветно. Одиме со наредниот гледач. Добар ден. Добар ден. Повелете. Јас сум на линија. Вие сте, да, ве слушам. Да. Па видете, јас неколку дилеми сакам да кажам, што ме збунуваат. Прво, дали евени се случија и убиства, и грабежи на банки, дали ќе се јават пратеници од ВМРО или членови на таа групација, таа партија, да побараат оставка од министерот за внатрешни работи. От и порано од Спасовски нон-стоп се бараше оставка, ако се случеше некаков немир, и во право може бе, аз министер одговарам. И тоа сега, дали не слушнат никој да излезе јавно да каже за министерот нешто, колку е заслужен и колку не е заслужен за овие случувања девијации што не се случуваат во државава. Втора дилема. Се зборува дека овие 5% за пензионерите, што се вика, било усогласување, а не покачување. Се сложува, точно. Но, да се подсетиме, во времето на власта на Груевски, немаше усогласување, а имаше еднаш годишно покачување од 10 евра под еднакво за сите. Па тогаш, нека го кажат ова, дали е усогласување или покачување, или нека направат паралела, го слушав денеска министерот или помошник министерот, што ли е за тие работи, дека ова е усогласување, не е покачување, точно, дај Боже, и усогласување и покачување нека има. Ја не имам никакво против, ќе имам поголема пензија. Е, тоа ми беше дилемата. И уште една дилема. Дали овие патни исправи, што ги имам, например, ја имам пасош, што ми важи до 30 година. Дали да го чувам со Република Македонија, дали да го чувам после 8 мај, ќе важи тој, пошто ВМРО така до вчера зборуваше дека никако Северна, само Република Македонија. Благодарам за вашето јавување. Три интересни дилеми или прашања. Може би ќе ги дискутираме после рекламите, затоа останете со нас, набрзо се враќаме. Проложуваме со нашата слободна тема во денешното издание на Очи во очи. Пред рекламите гледач се јави да ги сподели своите три дилеми кои ги има оваа недела. Однос на втората дилема или второто прашање поврзано со пензиите, еве сепак ќе остава, може некој од наредните гледачи кој е пензионер може да придонесе кон придонесе со свој став кон тоа отворено прашање. Однос на првата и третата, ебе, сепак во интерес на дискусијата, тоа може да се потенцијални теми на кои што до остатокот на емисијата може да поразговараме. Првата се однесуваше на барање на одговорност од техничкиот министр за внатрешни работи. Еве, ќе ги прашаме и гледачите дали може би тука е клучна временската рамка кога се бара вакво, кога се бара одставка од морални причини. Дали исто да барате морална одставка кога министерот е барем или минимум година дена на функција и кога е месец дена, дали сметате дека тоа е исто. И во однос на третата дилема за пасошите, се чини, се укажува на тоа дека доколку сакате да
да можете да излегувате надвор од државата, сепак би требало да побрзате, да подадете барање, да го смените вашиот пасош со новото државно име. Продолжуваме со наредниот гледач. Добар ден. Добар ден. Повелете. Ја не знам ова техничка влада е за да спроведување на изборите. Како толку тотално непознавање или заслепене од СДС некои глупости збора. Пак, технички министер ова е за спроведување на изборите. А инако, одговорност има директорот за јавна безбедност на МВР. Директорот за јавна безбедност, а не ова е технички министер. И тамо, кој ги постави тие началници, тие командири во Прилеп? Тој што дрогата пренесуваше? А? Тој? И тој одговорен е тамо. Тамо ли треба Прилепската полиција тамо за нарушување јавниот ред и мир? И плюс, родителите се најмногу криви тие на тие деца. Тамо, тие родителите, што гледале, тие имале меѓусобно пред тоа некои расправи и препирки. Па добро да не шпекулираме, се уште не ги знаеме деталите. Ама не, точно е, така е нешто е. И значи, они, сигурно можело да се спрече како тоа дете, од кај тој нож го земало, како го раде. Нечи? Да, точно е за тоа. А иначе, за пасошите овде, вака што збора. Абе, како може да не, човекот е правник плюс адвокат. И не ги разбира работите. Него овие намерно нечат да го изгласат тоа, а нека го изгласат, ќе видиме после тоа дали ќе можат да се излезе надворе, што му тежеше да го прифатат тоа? И што не му тежеше? Него само да се блокира народот, само да се ставе како у некој аргат, што викат. Страмно е од ова влада што се прави. Значи, не мисле ништо за народ. Али што побрзо е во уште 2 месеци ќе дојде. Благодарам за вашето јавување. Еве кога зборуваме за техничкиот министер за внатрешни работи Панче Тошковски, да споменеме уште една негова изјава, или да кажеме дека алармираше, или едноставно укажа на загрижувачки факт, кој што и така требаше да го предвидиме и очекуваме, а тоа е дека на над 100.000 граѓани во Република Македонија може да им биде скратено правото на глас на престојните парламентарни и председателски избори, бидејќи немаат нови лични карти со новото државно име. Па, еве, колку според вас, колку граѓани нема да може да го остварат правото на глас на изборите поради лична карта со старо државно име, колку тоа ќе наштети на изборите, бидејќи сепак се работи за голема бројка на граѓани, над 100.000 граѓани, како што укажа техничкиот министер за внатрешни работи, дали ќе се дозволи нешто вакво или ова е уште една нус појава од ова што се случува, односно немање стратегија и план како да се имплементира овој процес, а да не биде на штета на граѓаните и на државата. Одиме со наредниот гледач. Добар ден. Добар ден, Афродита. Поздрав до Телевизија 24. Поздрав и до вас. Ако нешто ми се допаѓа кога следи ваква промена на власт, односно СДС оди во опозиција, а ВМРО доаѓа на власт, една од работите што ми се допаѓа е што веднаш Македонија ќе забележи економски пораст. Зошто? Затоа што ќе има инвестиции. Едни од инвестициите кои веднаш ќе гргнат во Македонија, а по таквата промена на власт, е кај невладините организации. Е, пазете, ова е многу интересен феномен. Се финансираат невладини организации од странство, веднаш што ме ВМРО на власт, и одма ги гледате, се борат за човекови права, не знам, барат некакви списоци, па кај бил министер, па ова жртва, па она жртва. Оние невладени организации, што молча, еве да тргнам од свежиот пример па наназад, кога една сопруга на починет бранител на Македонија беше допирана в канцеларија пред камери од технички премиер, невладините организации нигде не беа да ја заштитат, или да ја заштитат полицајката, што се чукна во некако си пајак. Невладени организации ги немаше за Саздо, за Вања, за Палчо,
за пукање, в Чаршија, за во Сити имал пукање. Во Струга, замислете, началник беше нападнат со нож, 20 спати човек. Имавте началник што возеше колона со дрога, американци глупција. Пазите, тие невладини нигде ги немаше. Но сега гледате кога насетуваат дека ќе одат во опозиција, сега и каква машинерија ќе биде вклучена со полна забрефтана пропаганда против ВМРО. Точно, и тука ќе гргнат првите инвестиции за долари и евра ќе се слеат во македонските джебови. Благодарам, Афродита, за стапеното време. Благодарам и на вас за вашето јавување. Сепак, невладени организации има од различен тип, не може да ги ставиме сите во ист кош, но интересна тема, колку за граѓаните е проблематично финансирањето на невладени организации од странство, дали се следи кои држави финансираат овде невладени организации, какво влијание шират. Одиме со наредниот гледач. Добар ден. Добар ден. Повелете. Првиот гледач во емисијава ја кажа вистината, а вие како водителка тоа не го фермате. И понатаму за каква твърдите, вистина станува збор? Па за тоа дека имаме меѓународен договор, а кој меѓународен договор за мене не е меѓународен договор, бидејќи е насилно донесен. Меѓународно беше признавањето што не призна 100 и нешто земји под уставното име. А не е нешто договор кога нешто е насилно направено без желба на граѓаните. Ова не беше наша желба да си го промениме ние името. Туку беше силно оценувачко да мора да го смениме името и ден денес тоа се прави насилно врз Македонија, македонците. Не смеете вие како граѓанка на Македонија тоа да го тврдите дека тоа е право, дека тоа е вистинското. А дали некој тоа го кажа, односно дали јас кажав? Па вие цело зборувате, па не можете да го укиниме тој договор, вие велевте. А ито како може да се укини нешто што е гнасно и нечисто, и што не е пожелба на народот? Да продолжам. И ден денес, 21 век, срамно ни е македонското постоење. Не успеавме племината македонски да ги сплотиме. И денес, во 30-тинава години самостојни, 2024-та, а ние македонците и понатаму растурени сме. Без заедничка желба мисла. Та лесен плен на душманите на Македонија, на македонците им станавме. Демократија не е анархија. А тие што се со полна уста демократија. Ви благодарам за вашето јавување. За жал, истече времето, нели на секој да му дадеме исто толку време да ни сподели свој став, своја тема. Но во однос на вашата забелешка, и ве само накратко ќе кажам во интерес на дискусијата, јас не кажувам универзални вистини, не може да заклучиме дали нешто вакво е универзална вистина или не, па ние да ја потврдиме или да не ја потврдиме, се што ние може да направиме во рамките на емисијата очи во очи, да дадеме време и простор, различни ставови да се спротистава, да имаме и реплики на нешто што ќе биде поддржано со факти, сепак некои од моите забелешки се всушност отворени прашања за сите гледачи кои што ќе следат со нивните јавувања за да го искажат својот став. Јас ако сте забележале досега, не е ни моето место да кажувам личен став, можам да го споделам само она што го велат од партиите, било која партија да е тоа, со цел да подкрепиме, да потврдиме нешто или пак да го извлечеме спротивното. Па затоа ова се отворени прашања, секој може да се сложи со нешто или да не се сложи, но универзална вистина, мислам дека барем во нашата емисија, не може да бараме. Добар ден за наредниот гледач. Добар ден. Повелете, ве слушам. Да. Сеја за убитството во Прилеп, сакам да кажам дека уште не дојде ни на власт, ВМРО почна деца по улици да убива, треба подхитно да си даја оставка министерот Панчи и тоа е, ги зајме предходно кога е на власт
20-30 години како убива дете на митинзи и крие убити. Толку од мене. Благодарам. Имате се уште време, уште многу време, но доколку не би сакале да продолжите да зборувате, одиме веднаш со наредниот гледач. Добар ден. Добар ден, Афродит. Повелете. Това како реален и логичен граѓанин на оваа држава, непартиски определен, реално ги гледам работи. И некако со загрижувачки ги гледам работи. Што се случуваат во Македонија? Види, сега нешто што читам, стварно ме загрижува. Например, Македонија има 6 државни универзитети, 12 приватни универзитети, 155 факултети, од тие 33 правни, а правото знаеме на каква гранка ни е, на најниска гранка. Адекватно на 5 милиони до 10 милиони држава, значи оригинал држава за штанцање и шиткање дипломи. Е сега нешто друго, што ми е карактеристично. Е сега, например, тука има многу турски студенти. Е сега, сите дипломи на турците кои ќе отидат таму, у нивната држава на работата им се проверуваат. Знаењето, колку име, што име, знаат у каква држава е земен факултетот. Или некој од нашите млади ве што идат у странство, например, завршил се електро- или машински факултет, го гледат колку знае, па после да го запосла да го видат. Една нешто неубава работа што се случува е више 20-30 години. Овакво, ко граѓани на државата, па некако предлагам, абе да се воведе ред во ова образование. Било која партија. Било која партија некако да воведе ред во образование. Благодарам, Афродита, пријатно. Ви благодарам и на вас за вашето јавување. Одиме веднаш со наредниот гледач. Добар ден. Добар ден. Повелете. Државата ни виси на конец. Овие избори се многу важни. Треба да знае македонскиот народ и масовно да излезе на избори. Овие, што рече министерот 100.000, ако немаат право ради тоа што немаат лични карти да гласат, сите на протести нека излезат, има време. Пратениците може да дигнат два прста да го решат тоа прашање. Што треба да не виси на конец државата со уништување на македонскиот идентитет на секое можно поле, бугаризација на македонците под сценарио на душманите од Запад, гледате личните карти, пишува граѓанин, не пишува македонец, дека сме. Тоа треба све да се реши. Новата власт, заверено на нотар, да му обеќе 4-5 работи на народот и ќе добие над 65 пратеници да не може да ги оценуваат овие другиве. Што треба да обеќе? Треба да обеќе, ако ќе дојдат на власт референдум, за името дали да го вратиме Република Македонија, барем за внатрешна потреба, укинување на сите тие штетни договори до сега, потоа закон за потекло на имот, све што е украдено овие 30 години, да му се врати на народот. Потоа кинески фабрики во секој град, очигледно од Запад, сака да не растурат, а не сака да инвестираат од дека. Да се проверат сите дипломи овие 7 години, дали не за доктори на науки, професори, дали за вработување, дали за функции, да им се проверат и да ги вратат парите сите што имаат купени или фалс дипломи и едноставно да бидат казнати. За сега толку неам повеќе време да се разбуди овој народ и да гласа масовно за ВМРО. Благодарам за вашето јавување. Никој од граѓаните вела дека имаме случај на така наречен кадија те тужи, кадија те суди. После веста за апанажата на Ковачевски и Спасовски, денеска добивме вест дека со судска пресуда можат судиите да бараат регрес, односно
Сите суди над 650 во државата можат да добијат регрес за годишен одмор во износ од 27.000 денари. Од Синдикатот на работниците од управата, правосудните органи и Сдруженијата на граѓани предупредуваат дека вака ќе се испразни буџетот на судскиот совет. Ова е вест од како апелациониот суд од Битола по свое толкување на граѓанскиот колективен договор пресудил во корист на одреден судија да добие регрес за годишен одмор за 3 години со законска казнена камата, но од синдикатот предупредуваат дека ова судска пресуда може да биде искористена, па сите функционери, премиери, министри, заменици, министри, пратеници и останатите да побараат регрес за годишен одмор, колку тоа ќе го чини нашиот буџет, земајќи во предвид нивната зголемена плата, па дали е нешто вакво фер, дали е воопшто законски, бидејќи граѓанскиот колективен договор се однесува на вработени, иако, но не и на функционери. Па тука е спорно, да, функционерите се вработени, но за нив знаеме дека постојат посебни правила. Добар ден за наредниот гледач. Здраво. Повелете. Па вака, гледам ја ја ВМРО СДСМ, никој не го препознава тројанскиот конј кој е, што е пуштен од страна на Калето, на Америчката амбасада. Тој тројански конј се нарекува, знам, на чело со тој Максим, големиот патриот. Ќе видат колко е голем патриот, многу луѓе ќе се запркнат во врска со него. Мисто дека он, што тие изјави што ги дава таму по Бугари и повлека пондека, дека изиграва голем патриот, нема врска. Се е тоа режирано, спремено, ова усред Бугарија ти да им кажеш на Бугарите дека се идиоти, дека се секакви само не Бугари. Треба да имаш сила, мот да бидеш јак фрајер за тоа да го направиш. Или па да имаш голема поддршка позади тебе во Америчкото Кале. Значи, Амбетската амбасада го подржава. Ама, луѓево, нека си се запркнат, нека си ја терат работа, гледам некој навија ВМРО, ВМРО, бе. Ни ВМРО, ни никој ќе видете кој ќе биде победник. Само верувајте ме на Максо. Он ќе ве среди. Ами беше муабетот и нешто друго. Сега на некоја српска телевизија, пред да се префрлам кај вас, авион на Визер, нешто евакуација беше се десила, не патив под почеток, меѓуа се работи за Никола Тесла аеродромот, со дојава за бомба до пилотот било пратена и авионот снимки гледов, каде што луѓево бегаат преко тие душеците од авионот три пат доле. Немало ништо, ама сепак дојавата била порожден за патниците. Е па, ведете сега, ја вака мислам дека еден период имаш исто така дојави, сега пак Вучиш нешто почна да кажува што не им се допаѓа назад. Благодарам за вашето јавување. Да, тие лажни дојави за бомби. Знаеме колку време трае и кај нас, но и по последните информации, аеродромот Никола Тесла во Белград веќе функционира нормално. А еве да се тргнеме на миг од партиите и тоа кој како постапува, да зборуваме за нешто што веќе од денеска ќе го гледаме. Дали може би забележавте зголемување на цените по маркетите, продавниците и пазарите, бидејќи од денеска повеќе не важат гарантираните цени. Државниот пазарен инспекторат утврдил дека има зголемување кај дел од маркетите, но бидејќи веќе не можат да влијат на врз цените, апелираат на поголема граѓанска одговорност кај трговците и доколку имаат простор и можност цените да ги остават на истото ниво. Па еве, дали како потрошувачи веќе забележавте промена по укинување на мерката за гарантирани цени. Добар ден за наредниот гледач. Ало, добро ден, Афродита. Поздрав од Николче од Кичево, редовен гледаш. Поздрав и до вас, повелете. Благодарам. Ја ќе зборувам од однос на таа слободна тема во повеќе коментари. Како прво,
spomnala nekoj zarobena država. Ja se prašavam, da li ova zarobena država od toj, kako site nije Benec, od site televizije, od APA pa do vas, sluša me, sve koji ima pravo da okaze svojato mišljenje. Da li zaboravija deka nikoj do Benec ne odgovara za njegoviti iskazani zbori normalno koji idat do zakonov, znači koji se počituva zakonov i ne nagor od zakonov. Da li zaboravija za rovena država za vremeto na Vomano Zapamane, koga i minite členovi 11 godine ne smeja da pisnat na ulica da izgledaju bilo što da rečat, znači se znaše, moj prijatelj za jedan zbor zamina 2 godine zatvor. To je veša diktaturata na Vomano Zapamane, bo tije vladenje na 11 godini. Втората работа е, што сега спомна еден господин према вас, јас да му дам реплика на господинот Дохри Здравко, кој ви спомна вас за тој договор. Господинот Тресло да кажа многу јасно, меѓународен договор дека и ви тврда, можете и вие да проверите, вие што го рековте истото, го потврдите само, не го рековте, него меѓународен договор не може да се поништи. Значи, ако се поништи меѓународен договор, ние ќе бидеме исклучени и од НАТО, и од европските земји, фактички ќе бидеме затворени и вакуумирани од сите страни. Значи, човекот не беше во право што е нападан, договор не може да се поништи и мора да гледаме ние заеднички живот. Е, сега, во однос на тие препокувања по улици и тепајни физички пресметки, па кој го направи тоа? Партиите, едните и другите, фамилијарно замразени, на национална база, према албанците, образа, говора, ора. Ова тек почина, значи, сепак ќе има такви работи, дори ние не се навикнеме да... Благодарам за вашето јавување. Уште еднаш ќе потенцирам дека ние во емисијата Очи во очи не даваме финална оценка за тоа дали некој договор може да биде поништен или не. Не сме правници, доколку би сакале таква тема, тоа би било во некој од нашите дебатни или аналитички емисии. Сепак треба да се повикаат стручни лица, експерти во својата област, правници, пратеници, и сите други кои што би можеле да дадат конкретно прашање на конкретен одговор на тоа прашање, се извинувам. Одиме со наредниот гледач. Добар ден. Добар ден, Афродита. Повелете. Сакам ја на друга тема ќе идам малку. Знаеш што, нели викате дека ние сме стратешки партнер на кого, на Америка? Па каков партнер сме ние, бе? Па стратешки партнер на ние Грција. Грција ги на ние и овој и доле овој Израел. Тие се ни партнери, не сме ние партнери, нас се уништава. Што ни прават тука, бе, ги живе стратешки партнер? Да платиме војска таму, не сме ни војници да идат, доди наша војска у Босна, да иде таму, у Афганистан, да иде таму, и да ги платиме. Пред да видим у НАТО, и што е ако сме у НАТО, што? Што? От кого ќе не браниме? Ни? Вижте кога треба да ни уништат со све. Сам да ги видиме какав стратешки партнер, овие по улице ги брат, Америка, Америка. Ке го запазат они, ке видат Палестина, што би на, и на нас не прават, и со палестинци подоле не прават. Ама ке дојде време, и Грци ке га јадат стапо што вика, како на нашто ни прават сега, и од Турција, и од Русија ке га да стапо. Да видим како се живи тој, тие американски миличиња тие. А на нас ми се биле американски партнери. На што са ни партнери они, на што? На што да не уништат? Срам да ги видиме какви е овие. Ја немам појма. Малци имат ни малци мозак у глава да идат. Еве само аламите на Србија, со отступи територија на Македонија. И вика признават и македонци и се. Овие наша територија. А луѓе само да ги погледнат у Грција, да ги погледнат овој дел македонски што е, Егетска Македонија, и у Бугарија, наш народ, ничен народ, се. А погледни ги тие надоле, на столичат, доле таму, према овој, се се како турци. Овамо се према овие од како се викаше овие тамо Израел там. А Израел што сака? И со нас ни прават, што ни прават Грци, еве сега надети си ни лепи. Кој му дава се право да ти саѓа таму Славо Вардарски? Ви благодарам за вашето јавување, за членството на Македонија во НАТО, за нашата улога на Балканот, но и за важноста на НАТО во безбедносна и стабилноста на Европа. Зборувавме оваа недела како дел од нашата емисија посветена на самитот Украина Југоисточна Европа. Па и повеќе мислење од гледачите за
нашето членство во НАТО. А, имавме тогаш, но секако имаме уште малку време, доколку некој од гледачите сака да ја проложи таа тема. Добар ден. Ало? Повелете, во програма сте. Дали може една мала реплика? Ја бев прв, мислам, слушател, гледач што се јавив. И ќе кажам што реков, меѓународен договор. Ова не е меѓународен договор, ова е комшиски договор. Комшиски. И сега, дали може за вас една мала критика, не е то критика, него во стартот кој излеговте, како водителка се одушевив. Реков, човек на право место. Добро, дали сум јас денеска слободна тема или е било кое од јавен интерес и релевантност? Уште една реченица, не, тоа чисто, кажано, многу го трошите времето на секој гледач, не објаснувајте, пушти го гледачот и готово. Многу трошите време. Затоа реков, во стартот кој почнавте се одушевив. Благодарам, тога ќе го исклучиме гледачот, бидејќи сепак се јавивте, затоа ќе ви дадовме една минута, мислам дека е фер, бидејќи така немавме повеќе време за нареден гледач, сепак практицираме секој гледач по еднаш да може да се јави со цел да имаме што е можно повеќе мислења, перспективи и ставови во текот на нашата емисија. Благодарам на сите оние кои што не следеа и беа со нас во оваа денешна јавна дискусија во очи у очи. Ви посакувам пријатен викенд и останете со програмата на телевизија 24. Секој добро.